Разговараме со господинот Трифун Костовски, долговодишен вложувач во македонскиот ракомет. Веќе известно време не сте во ракометот, но како ја оценувате сегашната состојба на овој спорт? Дали бележиме раст или може би пат во однос на времето кога вие бевте дел од овој? Видете, како и секој спорт во Македонија, мислам, спортот е дефинитивно една рефлексија на сето тоа што се случува и со стопанството, и со севкупниот живот во државата. Меѓутоа, објективно, ракометот како да беше најпривилегирано дете, секој пат имаше силни финансиери, и денеска, објективно, ако говориме за групни спортови, значи тимски спортови, тоа што ракометот испадна неколку скалила над секој друг спорт во Република Македонија, што сметам дека апсолутно напредокот е евидентен на репрезентацијата, како на машката, така и на женската. И навистина тоа се чувствувам и јас год како бивш председател, кој сум, не сум извадил тула, туку сум додел тула во таа куќа кој што сме градели за афирмација на ракометот, а преди се како нешто што треба да биде презентен на Република Македонија. Сведоци сме на создавање на нов женски Dream Team ЖРК Вардар. Неизбежни беа споредбите што од самиот почеток со вашиот кометал Ѓорче Бедров. Колку време треба за да се создаде еден шампионски тим и имате ли совет до челниците на ЖРК Вардар? Видите вака, не можам да дадам. Тука нема правила. Тука нема правила. ЖРК Вардар е навистина едно прекрасно формирано ново дете, кое што ги има сите предиспозиции навистина да има високи дострели. Колку во тоа ќе успее, ќе треба преди се и спортска среќа, дефинитивно искуство и малце повеќе една воздржаност во поглед апетитите. Поарно прво се покажеме на терен, па после да говориме што сме направиле. Значи, сакам да кажам дека ЖРК Вардар, бидејќи ги пратам сите мечеви на ЖРК Вардар во Скопје, има еден многу брз тренд на трансформација од екипа која беше собрана со големи имиња, меѓутоа во кој што немаше препознатлива игра. На последниот меч со Ларвик покажа дека навистина веќе екипата созрева и во догледно време јас очекувам дека ќе биде спремна на многу високи дострели. Само една работа, да не се успеат во својата слава. Дали сте изненадени од Индира Кастратовиќ и нејзините извонредни тренерски способности? Пред се човечки да ги компонира сите тие работи и нови играчи во една цедина? Да, апсолутно. Индира секој пат била пред се прво човек, па после спортиста. Секој пат таа ја правеше атмосферата и во екипата на кометал Ѓорче Петров. А сметам и убеден сум дека таа уме да разговара со девојките на начин кој што е најспортски, најдиректен и најотворен. И авторитетот што го има во женскиот клуб, апсолутно ќе ја овозможи нејзе да она достигне многу високи дострели. И посакувам од се срце навистина да успе, да се докаже некако најдобар голгетер на светското првенство во Германија, тука да се покаже како еден од најдобрите тренери кои што постоеле денеска во Република Македонија за женскиот спорт говора. Нема тоа, држам палци, односно ја поддржувам Индира во сите нејзини напори и сакам да успе ЖРК Вардар во таа цел што му е затаргетирана. Убеден сум дека и тие се свесни дека може би првата, втората година ќе чукат на вратите на полуфинале, финале. Меѓутоа, ако бидат истрајни, во таа цел ќе успеат. Сепак, најупорните на крајот стигнуваат до целта. Бевте многу успешен газда на ракометен клуб и на фудбалски клуб. Дали Трифун Костовски размислува за евентуално враќање во македонскиот спорт? За сега морам да кажам дека не размислувам. За сега ги собирам плодовите од тоа што некој пат не собирам плодови туку. Едноставно го пратам што тоа ние го засејавме како ракомет. А убеден сум дека моите наследници, моите деца, апсолутно во оној момент кога ќе се овозможи таква можност, тие ќе се вратат со цела силина. Значи, говорам за една фамилијарна традиција кон спортот, љубов кон спортот, и бидејќи тие се веќе во жижата на бизнисот, тие ќе одлучуваат кога, што и како ќе се вратиме. Спортот е незаменлив дел од нашето живење. Благодарам.